И еве, после подолго време, јас решив да не се занимавам вечера со псалм. Значи, да направам пауза со псалмите. Откако предходно две саботи ни требаше за 51-иот псалм, како што разбрав најумилениот на сестра Рајна, верувам и на некој од други од нас, затоа што наистина е прекрасен псалм, па ете, ни треба дури две саботи. Именно поттикот ми беа овие празници сега во православието, односно самото воскресение Христово, кое што нели утре се слави. И кој знае човек како да каже, деновиве видов еден цртеж како карикатура на Фейсбук и мислам дека може би е најдобриот опис на актуелните празници. Имаше нацртано едно црвено бојадисано јајце и од друга страна зајаче. И двете гледаат напред во крстот. И зајачето го прашува јајцето, што е ова? И зајачето вика, меам поим. Мислам дека со ова многу работи се кажани. Мислам дека беше зајачето го прашува јајцето, што е ова? Кажувајки на крстот. Јајцето вика, неам поим. Значи, немаат поим ни едното, ни другото со крстот. Да. Може би тоа кажува се и може би тоа е еден од најдобрите описи за жал. Не сакам никого да нападјам, меѓутоа факт е дека јајцето и зајачето, јас уште од мал сум се чудел зошто, како можат да одат заедно овие две работи. Значи, знаете, на времето, са, може би и сега има, пошто не ме занима тоа и не се бавам со тоа, па не знам, јајце, офарвано на него сликичка со зајаче, кое што во крошничка има, држи јајца, да, така нешто беше. И слични некои. Меѓутоа, јасно е потеклото на јајцето и на зајачето, тоа се символите на плодноста. Да. Новото раѓење. А потеклото е директно од паганизмот. Не можеме подиректно да го кажеме тоа, мислам. И сето ова е поврзано со вавилонската божица на плодноста Иштар. И оттаму доаѓа и називот на англиски Истер, за Велик ден. А Иштар е еквивалент на сидонската или феникиската божица, која што Брзоран често пати ја спомнува последно време, Астарта. А Астарта со кого ќе ја поврземе? Со Језавела. Да, во ред, со Ахав и Језавела. Знаете, Језавела била керка на сидонскиот цар и првосвещеник Ваалов, кој што се викал Етвал, во превод со Ваал. Самото негово име, значи, кажува многу. И само да се подсетиме, не е баш ова целта на проповета, меѓутоа, еве, како вовет некој, да се подсетиме на како било во времето на Ахав, прва цареви, 16 глава. Ова малку поттикнати од петочните богослуженија, каде баш во моментот читаме од пророци и цареви книгата за тоа време, за Ахав, за Илија, пред се. Прва цареви, 16 глава, од 29 стих, ќе читам до 33. Прва цареви, 16, 29 до 33. Ахав, синот Амриев, стана израелски цар во 38-та година на Асиното царување со Јудеја и владееше 22 години над Израел во Самарија. Ахав, синот Амриев, правил во господовите очи повеќе лошо од сите своји предходници. И му беше малку што одеше во гревовите на Јеровоам, синот Наватов, току уште се ожени со Језавела, керката на Етвала, сидонскиот цар, и почне да му служи на Ваала и да му се кланя. Подигна жртвеник во Вааловиот храм, што го беше изградил во Самарија. Значи, изгради храм на Ваал, подигна жртвеник. Ахав подигна и Ашера, тоа се тие шумички и олтари во
такви шумички на високо, кои што така се викале Ашери, а всушност биле во чест на Астарта. На висините, да. И направи други злодела и го налути Господа Израелевиот Бог повеќе од сите израелски цареви што беа пред него. Страшен отпад дошол преку Ахав и влијанието на Језавела над него. И вчера читавме, мислам, повеќе минати од петок, вчера беше, мислам дека беше опфатено да бегството на Илија од кој се исплаши од Језавела. Меѓутоа, предходно читавме за главата на онај судир, онај двобој, би кажал, на Кармил. Да, минати од петок. Но предходно да прочитаме еден цитат само од пророци цареви. Значи, насекаде можеле да се видат во тоа време кипови од Ваал и Астарта. Насекаде. Се зголемува бројот на идолопоклонички храмови и посветените шумички, еве ги тие, Ашери каде што имало, каде што луѓето се поклонувале на делата на човечки раци. Воздухот бил затурен од чадот на жртвите што им биле принесувани на лажните богови. Значи, директен причинител на загадеността на воздухот тоа време било од служењето на лажни богови. Во долините и клисурите, значи и долините и клисурите одекнувале пијани гласови на незнабожичките свештеници кои пренесувале жртви на сонцето, месечината и звездите. Да, така вели. Значи, па знаете како се славеле тие, да, празници, тие поклонения какви биле. Значи, насекаде кипови на Ваал, на Астарта, знаете, меѓу другото, Ваал бил бог на природата, или како го кажувале, од него очекувале дошт, затоа толку многу се молили и се надевале на Ваал, и токму затоа и бил удрен тука, ударот бил на тоа да има 3,5 години суша, за да се покаже кој бог е бог. Но гледаме поклонување на сонце, на месечина, на звезди, никаде го немаме Бога. И кој е резултатот на тоа? Го имаме оној судир на Кармил, оној двобој меѓу Илија и неговиот, односно нашиот, верувам, бог, и од друга страна овие лажни богови и лажни пророци. Илија направил чистка. Точно е дека тогаш било апла, онака, отворено почитување на тие незнапожешки богови, еве меѓу други, нели, Ваал и Астарта. Но што гледаме денеска во така наречените популярни религии? Ако не гледаме микс на тие пагански елементи со, би рекле, паганизам облечен во христијанско руго, ништо друго, ништо поинако, како да кажем. И како би делувал, како би изреагирал Илија кога би живел во денешно време на сите овие работи? Слава на Бога што ние сме овде и сигурно утре нема да бидеме, не знам, на некое друго место каде што се јајцата и зајаците. Така да... Така е, така е. Прашање е како би постапувал Илија денес. Но, од друга страна, ние не сме против воскресението. Тама работа, воскресението е навистина важен настан, кој што е непосредно поврзан со нашето спасение. И е навистина најблагоречено испод чест да се слави со, пак ќе кажам, со јајца и со зајаци. Колку е тоа одвлекување на вниманието од вистинската цел? Колку е важно воскресението, кажуваат и стиховите на Павле во прво послание до Коринтијаните, онаа позната 15 глава, каде што тој го поврзува воскресението Христово со воскресението на мртвите. И вие утре ќе имате чествување на еден од најголемите, ако не и поголем, некој го сметат за поголеми од Божик, значи Великден, празник, а
Ако ги прашате луѓето дали верувате во воскресение на мртвите, редко кој, мислам дека не знам. Ја не сум ни сретнал таков некој. А се поздравува, да, Христос воскрес. Но што вели Павле? Колку силни зборови се тие, иако и ова не ми е баш темата, меѓутоа ова е уште како вовет на некој начин, затоа земав повеќе време и ги скратив стиховите. Прво послание на Коринтијаните 15 глава од 12 стих. Но ако се проповеда дека Христос воскреснал од мртвите, како некои меѓу вас вела дека нема воскресение на мртвите? Ако нема воскресение на мртвите, тогаш ни Христос не воскреснал. Ви самите себе си се побивате. А ако Христос не воскреснал, тогаш е празна нашата проповед. Знаете колко е силно? Празна е нашата проповед, празна е и вашата вера. Се е напразно ако Христос не воскреснал. Джабе е и што се собираме, джабе и што проповедаме, ако не веруваме во воскресението Христово и воопшто со тоа и во воскресението на мртвите. Ото вели, притоа се наоѓаме како лажни сведоци дека сведочиме за Бога дека го воскреснал Христа, кого не го воскреснал, ако на вистина мртвите не воскреснуваат. Наоколу имате мноштво на лажни такви сведоци. Да, мит. Да, има разни, Марија Магдалена, не знам тамо што направила, како направила. Е, тоа се тие митови. Зошто ако мртвите не воскреснуваат, ни Христос не воскреснал. Уште еднаш повторува Павле. И ако Христос не воскреснал, суетна е вашата вера. Вие сте уште во вашите греови. Вашата вера е ветер и магла. Тогаш и оние кои умреле во Христа загинале. Се е джаве тогаш. Пропаднале. Но нашата вера не е таква, ние веруваме во воскресението на мртвите, веруваме во воскресението на Исуса Христа. И не знам, луѓето некако си веруваат на свој начин и си измислуваат некаква си своја вера само затоа што едноставно на земјата постои еден, можеме кажеме, универзален бунт против Бога. Навидум ќе кажете, а, идете, се буди христијанството во Македонија, поготово после осамостојувањето, знаете, падот на комунизмот и така натаму. Не. Тоа е само лажно пробудување, тоа не е вера. Во суштина постои еден универзален бунт против Бога. Никој не сака да слуша за она што ние проповедаме, за законот, за гревот, за прошка, за покаяние и така натаму, никој. На устата им е Бог, меѓутоа во срцата имаат некој друг Бог, се кланјаат пред созданијата, наместо пред создателот, како што ја читавме. Ништо многу не се сменило во однос на времето на Илија. И еве да читаме во Римјаните прва глава, да се подсетиме на овие стихови, Римјаните, значи сеќаваме се задржиме во Римјаните. Ќе одиме во неколку стиха од Римјаните, ќе видиме улогата, битната улога на воскресението во нашиот живот, но предходно да го нагласиме овој момент, значи дека едноставно луѓето се во еден отворен универзален бунт против Бога, може би не толку отворен кај некој. Од 18 стих, прво Римјаните, прва глава. Зашто Божиот гнев се открива од небото на секоја безбожност и неправда на луѓето кои со неправдата ја задржуваат вистината. Зашто ним им е познато она што може да се знае за Бога. Бог им го јави тоа. Никој не може да има изговор. Бог вака или онака има начин како да ни јави, да ни се покаже. Па и неговите невидливи својства, неговата вечна сила и божеството може да се согледаат од создавањето на светот, наблюдување преку творбите. Па така немаат изговор. Зашто иако го познаа Бога, не го прославија како Бог, ниту покажа благодарност, туку станаа суетни во своите мисли и нивното неразумно срце се помрачи. Зборувајќи дека се мудри, станаа безумни и ја заменија славата на нераспадливиот Бог со слика слична на распадлив човек, на птици, на четвороножни животни и на лазачи. Наистина треба човек да е безумен да се кланија на вакво нешто. Баш од неодамна имаше пост на Перозо на Фейсбук,
каде веројатно при некоја поплава тамо негде во јужноамериканските држави, луѓето си ги грабнале своите богови, кипови, и ги носат да ги спасат од поплавата. Вика, тешко на тие таквите кои што си ги спасуваат своите богови, разбираш, во кои што веруваат дека имаат спасение. Така, да. Такво безумство. Затоа Бог ги предаде според желбите на нивните срца на нечистотата, така што сами да ги обештите своите тела, нив кои Божјата вистина заменија со лага и му се поклонуваат и служат на созданието место на Создателот. Тоа е тоа. Паганизам облечен во христијанско руго, како што кажав. На друго место во Римјаните 3 глава од 10 до 12 писмото ни вели, како што е напишено, нема никој праведен, нема ниту еден. Ова е состојбата буквално на целото човештво. Нема разумен, нема кој да го бара Бога на панатото човештво. Сите застранија, сите заедно станаа неполезни, нема кој да прави добро, нема ниту еден. Значи, факт е, сме го зборували тоа, кој знае колку пати, дека на човештвото воопшто, на секој од нас ни е потребно избавување. И секој може да се спаси само преку Христовата жртва. Но вечерва ќе ја видиме важната улога на воскресението во спасението на човекот. И тоа преку посланието на Римјаните, преку неколку стиха секако. Како воскресението ни докажува дека Исус е нашиот сигурен спасител? Како можеме да бидеме сигурни преку воскресението дека имаме спасение во Исуса Христа? Прво, тоа ќе го видиме од Римјаните прва глава, воскресението ни го потврдува божественото потекло на Исус Христос. Повеќе од се друго. Значи, внимавајте, воскресението ни го потврдува божественото потекло на Исус Христос. Римјаните прва глава. Послание до Римјаните, прва глава. А добро, го имаме стикот овде. Од 1 до 4, Павле, слуга на Исуса Христа, значи писателот на Римјаните, повикан за апостол, одделен за Евангелието од Бога, кој той го вети однапред преку своите пророци во светите писма, а кој е зборува за неговиот син, и сега овие стикови се многу убави, по тело роден од Давидовото семе, по духот на осветувањето, посведочен за Божи син во сила, преку воскресението од мртвите, Исус Христос, нашиот Господ. Е, овде во овие два стика, трети и четврти, гледаме дека Исус бил Богочовек, по тело роден од Давидовото семе, а по духот на осветувањето посведочен за Божиј син во сила преку воскресението на мртвите. Исус правил чуда многу во својот живот. Бил познат како некој кој што зборува како никој друг. И многу пати може во неговиот живот се манифестирала таа сила на воскресението кога тој воскреснувал други. Меѓутоа, ништо поразлично немало од неговото воскресение. Значи, тој би бил, може би, еднаков со сите други тогашни учители, ако не било ова. Се разбира, кога вели дека никој не зборуваше како овој, тоа се однесува на тоа дека Исус она што го зборувал и го живеал, за разлика од многу други лажни учители во тоа време. Меѓутоа, воскресението негово од мртвите било онаа точка, оној доказ дека тој е Бог, дека е Божи син. После ова не требало никој повеќе се сомнева во неговото божествено потекло. Кој го може тоа? Како што вели во Јован 10.18, никој не ми го одзема животот, туку јас, вели, го давам само од себе, имам власт да го дадам и имам власт да го земам пак. Па кој го може тоа, ако не само Бог? Или кога им вели во Јован 2 глава, мислејајки на храмот на телото, мислејајки. Разурнете го овој храм и ќе го подигнам за три дни.
И неверојатно, меѓутоа, повеќето од денешните генерации може да се идентификуваат со неверниот Тома, кој што рекол, или задоснил не бил тука во горната сова, па рекол, ја доека не видам, не верувам. Имал прилика да види после 8 дена од Воскресението и каква е неговата реакција. Велија, по 8 дни, значи, читам во Јован 20 глава, 26 до 29, неговите ученици пак беа внатре и Тома со нив. Доека вратата беше затворена, Исус дојде, застана на средина и им рече, мир вам. Потом рече на Тома, Исус му вели, испружи го твојот прст ваму и види ги моите раце. Нели? Тој така се посекуваше, да допре, доека не види, доека не допре. Испружи ја твојата рака, стави ја во моите ребра и не биди неверен, туку верен. И Тома му одговара, што? Мој Господ и мој Бог. Да. Мој Господ и мој Бог, каква поинаква би била реакцијата на еден христијанин која ќе го види воскреснатиот Христос? Поверувал. Добро, откако видел. Меѓутоа Исус потоа што додава во 29 стих? Поверувал зашто ме виде. Блажени се кои што не виделе, а поверувале. Како некој од нас. Односно сите ние. Таа втора генерација, така наречена. Не сме имале прилика да видиме, меѓутоа веруваме на Словото Божие. И ова е единствената вистинска реакција на воскреснатиот Исус. Секој од нас би можел да каже како Тома, мој Бог, мој Господ. Тоа е најголемиот доказ за божественото потекло на Исуса Христа. И сега, откако ќе го признаете за свој Бог, тоа лично прифаќање и признавање на Исуса како Бог, затоа што само Бог може да спаси, сваќате дека тој е единствениот кој што може да ве спаси, тој не вика кај себе. И втора точка е дека воскресението е потврда и за нашето оправдување. Повторно ќе го видиме тоа од Римјаните. Значи, кога доаѓаме кај него со покајничко срце, сеќавате, го разработивме 51-иот псалм, знаеме што е и какво треба да биде тоа вистинско покајание, Господ ни ја дава својата праведност и не очистува и ни дава чисто срце. Нов живот. Во четвртата глава од Римјаните имаме два примери, таму се спомнати со Давид и Аврам. Ќе се задржиме на Аврам, оние познати стихови од 18 до 26. Значи, да ја видиме врската сега, воскресението и оправдувањето. Воскресението е потврда, како што реков, и за нашето оправдување. Значи, четврта глава Римјаните читам од 18 до 25. Без надеж, се мисли на Аврам, тој се надеваше, значи, откако изгуби надеж комплетно во себе, тогаш се понадева на Божито ветување и поверува дека ќе стане татко на многу народи според реченото, такво ќе биде твоето семе. И не ослабна во верата, кога го имаше во предвид своето веќе умртвено тело, зашто беше околу 100 години и умртвеността на Сарината утроба, која што беше околу 90. Уште овде се надзири и се гледа во што поверувал Аврам. Како ќе го добие он ветениот син со своето умртвено, односно органи? Освен да верува дека Господ може да ги воскресне неговите органи, неговото тело, и кај него и утробата на Сара. Не се пособнен в Божито ветување, туку зајакна во верата и му даде слава на Бога. Наполно уверен, што беше верата, тврда увереност, целосна увереност, наполно уверен, дека е силен да го исполни оно што го ветел. Затоа, тоа му се засмета за праведност. Но не е напишено само за него дека му се засмета, туку што, 24 стих, туку и за нас, на кои ќе ни се засмета, затоа што веруваме во оној кој го воскресна од мртвите, Исуса, нашиот Господ, кој беше предаден за нашите гревови и беше воскреснат за наше оправдание. Праведността која што му била припишена, доделена на Авраам, ни се доделува и нам. Ако веруваме во оној кој што го воскреснал,
нашиот Господ Исус од мртвите. Според тоа, ова се зборови на Джон Си Вагонер, by the way, според тоа, следи дека праведноста му била припишена на Авраам заради неговата вера во воскресението од мртвите, кое може да се случи само преку Христа. И покрај своите умртвени органи, тој верувал дека конечно, значи, кога изгубил надеж комплетно во себе. А потоа и потврда дава за тоа. Имал уште еден многу голем тест. Истиот тој Исак, кој што го добил под наводници со умртвени органи, Господ што му вели? Да го принесеш на жртва. Како тоа безпоговорно отиде да го принесе? Ако не, Елен Вајт спомнува дека па верувал дека ќе... Може, ќе загине, ама ќе го воскресне Бог. Верата во таа сила на воскресението. Филипијаните 3 глава, повторно Павле во прашање, од 8 до 11, тоа ни е многу убави зборови исто. Што ни велат? Во суштина, вели Павле, јас и сега сметам се за загуба заради преважното познавање на Христа Исуса. Батали, сите факултети, школи што ги имал, не знам. Знаење. Се е неважно во однос на познавањето на Исуса Христа, мојот Господ, заради кого изгубив се и се сметам за отпад, за да го придобијам Христа. Видите која, денес ги спомнавме реформаторите, еве го и Павле. Видите која жар ја имале овие луѓе за Христа, за Словото, за вистината. Оставиле се, ништо не е било важно. И да се најдам во него, немајќи своја правда која доаѓа од законот, туку по правдата која доаѓа преку верата во Христа, правдата од Бога врз основа на верата, за да го познавам Него и силата на Неговото воскресение и учеството во Неговите страдања, станувајќи сличен на Него во Неговата смрт, та некако да достигнам и аз до воскресението од мртвите, она физичко, вистинско. Можеме да видиме дека силата која што создава праведност во човекот е силата на воскресението, всушност. И тоа е, и таа е гаранција за Павловото, за неговото, но и за нашето конечно воскресение од мртвите, во бесмртност, доколку, нели, ете се случи да умреме со таа прва смрт. Тој сакал да ја запознае таа сила на воскресението. Видете, значи, колку воскресението има многу важна улога во сите тие процеси на нашето спасение. Видовме дека тоа е клучно за да некој го прифати Бога, Исуса како Бог, како Спасител. Еве гледаме дека исто така многу важна улога игра во нашето оправдание. Но уште подобро, воскресението има врски со нашето посветување, со оној вториот процес на нашиот раст во благодатта. Истата сила на воскресение ни е и на располагање во тој наш духовен раст. Дали, тоа е Божје дело, ние знаеме, меѓутоа мора да има наша соработка. Не може Господ без наша соработка. Може би тешко го сваќаме тоа, и тоа е најтешкиот дел, и самот Елен Вајт кажува, значи, најтешкиот дел е на човекот е да му ја предаде својата воља на Бога. А тоа е клучниот момент. Зашто без тоа, Господ не може ништо да направи со нас. Тоа е толку еден мал дел, вели, во планот на спасението. Се друго е Божјо, ама он не дира во твојата слободна воља. Таков почит има кон слободната воља на човекот. Затоа што што? Што фајде ако јас му служам на него од некоја друга причина, не по слободна воља? Господ не сака такви. Господ сака, да, Господ сака од љубов да му служиме. И тоа е тој момент без кој што Господ не може ништо во тој план на спасение. Мора да има соработка. Меѓутоа, како што Бог, што ни ја припишел својата праведност, така и ни доделува праведност секој ден од нашиот духовен живот. И повторно тука е таа сила на воскресението. И може да замислите која е... Кое е охрабрувањето кога сваќате дека во таа ваша борба секојдневна, во тој процес на посветување, затоа што борбата трае се додека сме на оваа земја, што се вели, ја имате на располагање силата на воскресението.
Онаа сила со која што Исус подигнал од гробот. Истата таа сила. Што ни вели во Римјаните 6 глава, 4 стих? И така преку крштевањето во смртта погребани сме заедно со Него, така како што Христос воскресна од мртвите преку славата на Таткото, така и ние да одеме во нов живот. Со таа сила на воскресението, со таа сила со која што воскресна Христос, таа ја имаме на располагање за да можеме и ние да одиме во нов живот, во тоа растење во благодата. Потоа од 8-9 стих исто во Римјаните 6 глава вели, ако умревме во Христ, со Христа, веруваме дека и ќе живееме со Него, зашто знаеме дека Христос кој воскресна од мртвите веќе не умира, смртта нема веќе власт над Него. 11 стих, така и вие сметате се себе си мртви за гревот, но живи за Бога во Исуса Христа нашиот Господ. Воскреснати во нов живот, тоа е нели тоа наново раѓање, новиот живот, и таа истата сила на воскресението не води и во тој процес на наше посветување. Живееме за Бога во Христа и на тој начин ни е ставена на располагање истата таа сила, која што е во Христа, силата на воскресението, за кое што нели се моли ја бара Павле, предходно што читавме. И четврто воскресението во нашето прославување, оној конечен дел од оно што Господ го посакува, од нашето спасение, процес на спасение, прославувањето. Римјаните 8 глава, и овде ќе читам исто така многу убави стикови, оние последни стикови од Римјаните 8 глава од 28 до 39. Оној прекрасен стих, Римјаните 8:28, еден од моите поумилени. Но знаеме дека сите работи содействуваат за добро на оние кои го любат Бога, кои се повикани по неговата намера. Потоа вели, зашто оние кои ги познаваше однапред, нив и ги предопредели да се преобразат според ликот на неговиот син, за тој да биде првороденец меѓу многуте браќа, или првороденец од меѓу мртвите, оној кој што воскресна, а оние кои ги предопредели, тие и ги повика, кои ги повика, тие и ги оправда, кои ги оправда, тие и ги прослави. Тоа е конечната цел Божја, не само да не оправда, не само да растеме во благодата, туку конечно да израснеме во оној Христов раст, во Христовиот лик и прославувањето како конечна етапа, да кажеме, од процесот на спасение. И така што да речеме на ова, 31 стих, ако е Бог за нас, кој ќе биде против нас? Денес тоа ја не го цитираш. Кој што направи се за нас? Оној кој не го поштеди ни собствениот син, туку го предаде за сите нас, како не ќе ни подари се друго со него? Ој стих 32, често пати треба да го имаме на ум. Некогаш може би се сомневаме заради околностите во нашиот живот. Дали бе Господ мене ме сака? Може Господ мене ме оставил, така изгледа. Зошто сите овие маки проблеми? Оној кој што не го поштеди ни собствениот син, туку го предаде за сите нас, како не ќе ни подари се друго со него? Сваќаме ли дека ние, всушност со Христа, сме го добиле најдрагоценото оно што е Божие? Па дали ќе се сомневаме тогаш дека нема да ни даде и ова, и она, и сето оно што ни е потребно, всушност? Често пати, како што нели еве стиховите велат и коментарите за утринските стихови, може би се молиме, ама очекуваме молитвата да не биде услишена на наш начин. Да, ама Господ знае што ни треба. Многу по-добро ние што знаеме. Ние некојаш бараме работи што не ни требаат. И затоа не ни одговара на молитвата, пак и ни даде некојаш нешто што изгледа дека не ни треба, а всушност тоа не е најпотребното, затоа што тој многу по-добро знае од нас. Се имаме, значи, со Христа. Кој ќе ги обвини Божите избраници? Бог ли? Кој ги оправдува? Е, сега видовме. Тој е тој кој што не оправдува. Не покрива со својата праведност и кога ќе се покаеме, кога ќе дојаме кај него, изгледа како никогаш да не сме сгрешиле. Нема осудување за оние кои што се во Христа Исуса, нали, Римјаните 8:1.
Кој е оној кој што ќе ги осуди, значи Христовиот, Христос Исус ли кој умре, но уште и воскресна, кој е од десната страна на Бога и кој се застапува за нас, воскреснатиот Христос. Тој ли ке не суди, но тој сето тоа го направи за нас и за наше спасение. Исус дојде на оваа земја и целиот план на спасение не беше за наша осуда, туку за да не спаси. И е повторно гледаме, значи тука воскресението. Кој ќе не одвои од Христовата љубов? После сето ова, сите овие сознанија треба да бидеме така силни, така уверени во нашиот Бог и нашиот Спасител Исус Христос, што би се запрашале како и Павле. Кој е тој бе што ќе не одвои од Христовата љубов? Неволјата ли? Или притеснувањето, или гонењето, или гладот, или голотата, или гибелта, или мечот? Како што е напишено, заради тебе не убиваат постојано, не сметат како овци за клање. Но во се ова победуваме, и тоа надмоќно, преку оној кој што не возлуби, истиот тој кој што се даде за нас и воскресна и сега посредува за нас. Кои предности ги имаме кога веруваме во Христа, кога ја прифаќаме неговата жртва, покаяни, живот во Христа, во оној кој што ни ја дава на располагање силата на воскресението. И да, еве се служуваме од сето ова дека и тоа како е важно воскресението во нашиот живот. Но не на оној начин како што го слават оние околу нас. За жал, ја пак ќе кажам, кое испод чест е тоа чествување на најголемиот настан на воскресението Христово со јајца, со зајаци, со еден куп други адети што се практикуваат. Потоа продолжуваат стиховите да ги довршам 38-39. Зашто сум уверен дека ни смртта, ни животот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни нината, ни силите, ни височината, ни длабочината, нито некое друго создание ќе може да не одделе од Божјата љубов која е во Христа Исуса нашиот Господ. Овие зборови, јас верувам дека ги воделе, меѓу другото, оние реформатори, дел од нив што ги спомнавме денеска во пуката. За да не име жал ни за својот живот, за да пеат таму среде кладите кога биле палени и да го воспеваат, да го величаат Бога, затоа што биле сигурни во Бога, во Исуса Христа како нивни спасител, толку многу го љубеле, што биле спремни и живото да го дадат за него, затоа што знаеле дека тоа не е крај. Таа сила на воскресение која што ги водела и низ нивниот живот и на крајот и ќе ги воскресне. Буквално, значи, во тела, ново прославени. Значи, не може никој да не одделе од Божјата љубов која што е во Христа Исуса нашиот Господ. Спасението во Христа е сигурно, забетонирано. Сигурноста и гаранцијата е во неговото воскресение. Без оглед, нели, дали може да се случи и да заспием или не, сепак сигурноста е таму. Втора послание до Коринтијаните 4.14, знаеки дека оној кој го воскресна Господа Исуса, ќе не воскресне и нас со Исуса и заедно со вас ќе не постави пред себе. И ја гледаме уште еднаш, воскресението е многу важно за еден христијанин. И слава на Бога што ја познаваме вистината и иако утре мнозина ќе ни кажат Христос воскресна и нормално нема ништо проблем во тоа да му кажеме со вера. Да, на вистина воскресна. Тоа го веруваме дека на вистина воскресна. За жал, тоа е само една изрека. Кај малкумина од нив веројатно и веруваат, како веруваат, така Господ така и ќе гледа според нивното знаење, меѓутоа штета е да овие вистини не се познаваат. Штета е да се трга и држи Библијата настрана од овие величествени вистини и да се верува во работи, да се прифаќаат вистини кои што не се вистини, всушност кои што се паганизам и кои што еве водат потекло уште од Вавилон, уште самиот Израел имал проблеми, или ја гледаме како се соочувал со таквите проблеми ден денеска христијанството е тој микс на пагански елементи. Уште само
два стиха од Римјаните 10, 8 до 10, односно 3, Словото е близо до тебе во твојата уста и во твојето срце, односно Словото на верата која ја проповедаме. Зашто ако со твојата уста исповедаш дека Исус е Господ, видите колко е битно воскресението. Ако со својата уста исповедаш дека Исус е Господ, како рековме, еден од најважните начини, клучниот начин за да знаем дека Исус е Господ е што? Тоа што се кренало од мртвите. Ако со својата уста исповедаш дека Исус е Господ, и ако во твоето срце поверуваш дека Бог го воскреснал од мртвите, ќе бидеш спасен. Спротивното, ако не веруваш, ќе бидеш изгубен. Римјаните 10:9 конкретно е ова. Зошто ако со твојата уста исповедаш дека Исус е Господ, и ако во твоето срце поверуваш дека Бог го воскреснал од мртвите, ќе бидеш спасен. Ете зашто проблем има тука и муслиманите и сите останат. Без Христа нема спасение. Христос е Бог, Христос е Спасител, Христос е Божиот Син, Христос е оној кој што воскресна од мртвите и е жив, неговиот гроб е празен. И во тоа е нашата надеж. И 10 стих, зашто со срцето се верува за праведност, а со устата се исповеда за спасение. Да, да. Че денес Господ не повикува да го прифатиме Христа и да веруваме во воскреснатиот Исус и да се молиме Господ да ни ја подари силата на воскресението, кое што толку многу е клучна во нашиот духовен раст, во нашиот духовен живот. Нека му е слава на Господа што ја сме ја спознали оваа вистина и да му дозволиме да делува таа сила на воскресение во нашите животи. Амин.